За власта нема дилеми датумот за избори е одреден, додека опозицијата останува на ставот избори во јуни не може да има. Иако и двете страни не ја отфрлаат можноста за договор за изборниот датум, сепак најава за нова лидерска средба се уште нема, иако крајот на вонредната состојба се ближи. Лидерот на ВМРО ДПМН е за компромис, но вели доколку владата сака да ги исполни ветувањата кон граѓаните и бизнисот за субвенции и помош, избори не може да има најдоцна до 30 јули. Мицкоски засега одбива да лицитира со можни датуми за гласање, но дециден е дека 21 јуни како датум е неприфатлив. Ако е владата чесна во намерите и во ветувањата кои што се дел од вториот сет на мерки и третиот сет на мерки, и ако навистина сака да ги испорача, тогаш избори не може да се случат 60 дена од престанокот на ворената состојба. Што значи, ако ворената состојба прекина на 30 мај, најкасно до 30 јули избори не може да има. Нашите аргументи и позиции се јасни. Доколку има други аргументи кои што навистина би можеле да ги прифатиме, ние сме тука и подготвени сме за компромис. Техничкиот премиер Спасовски вели датумот за избори е одреден со владината уредба. 22 дена по завршување на вонредната состојба, избори мора да има. Меѓутоа едно знам, дека датумот на изборите е детерминиран од уредбата со законска сила која има важење до завршување на вонредната состојба. Во оној момент кога ќе заврши вонредната состојба, за 22 дена треба да се одржат избори во Република Северна Македонија. Тоа е состојбата фактичка таква како што е. Јас жалам што сме единствена држава во светот каде што немаме функционален парламент. Додека главната битка за денот за избори се води меѓу СДСМ и ВМРО ДПМН, од дуи повикуваат на консензус, без притоа да го појаснат својот став за датум, кој што може да биде и клучен во одлуката кога ќе се оди на гласање. Најважно сега два фактори треба да се исполнат. Прво, ниту еден процес да не го загрози здравјето на граѓаните и второ, да се обидеме максимум да постигнеме консензус, бидејќи во услови на пандемија, ако нешто граѓаните нема да сакаат, е ние да се поларизираме и да се караме за датумот на избори. Министерот за здравство Венко Филипче вели, ако граѓаните на избирачките места ги почитуваат мерките и протоколот, нема никакви пречки да се одржат избори што поскоро. Сепак, неофицијални информации говорат дека зад сцената се водат тивки преговори и дека можен е компромис за избори кон средината на јули.